Интензивно се работи на изградба на патот во кривополанечкото село Конопница, во Маала Стамболици, до спојот со магистралниот пат А2. Ова е еден од трите патни правци во општината, кој во моментот се гради со средства од Светска банка во вкупна вредност од 260.000 евра, обезбедени преку Министерство за финансии со грант од ИПА програмата на Европската унија. Од рампа, односно од Конопничка рампа, кај што е спојот со А2, до штала, како што го викаат овдека во Конопница, мислам дека се работи за еден доста квалитетен пат, кој е со ивичњаци, кој е широк 5 метри, кој може да се користи од страна на местното население, кој е поврзување. Така да, во село Конопница ќе имаат од неколку места да се поврзат, како што направивме со магистралниот пат. Село Конопница е големо село и еве, овозможуваме на неколку места луѓето да се поврзат со главниот пат. Останува да се тампонира мал дел од трасата, а поставени се ивичници. Се работи на градба на потпорна стена на дел од патот, а динамиката на градба е забрзана согласно подобрените временски услови. Ето, ова ќе предизвика на некој начин и повторно градење на овој дел во Конопница, да се градат куќи. Село Конопница не се иселува. Гледам дека веќе има заинтересираност и да се градат и други објекти, да се градат куќи, така да ова веќе станува приградска населба. Мене ми е драго што еве помагаме на луѓето, што ми е драго што им го олеснуваме животот на граѓаните. Имаме проблем со неколку бандери кои треба да се изместат, но во секој случај се гледа дека работите финишираат, дека треба да се дотампонира и наредната фаза е асфалтирање. Така да се надеваме дека во најскоро време овој пат ќе биде целосно реализиран. Инаку, во општина Крива Паланка паралелно се работи на изградба и асфалтирање на патните правци од Деловодци преку место викано Кула до црквата во село Конопница со должина од 1100 метри и пристап на улица Ацо Шопов, крак 1 во населба Лозаново.